Градоначалникот на Карбенци Зора Минов излезе пред граѓаните за да го даде редовниот отчет за она што досега сработил. На пресконференција се пофали со инвестиција од над 230 милиони денари за период од 3,5 години. Во улици и патишта во вкупен износ од 138 милиони 498 685 денари. Урбано уредување 10 милиони 679 денари. Во основното образование, односно во школите во општина Карвици, 8 милиона 473 271 денар. Во социјалната заштита и заштита на деца, 15 милиони 72.000 денар. Во спорт, 9 милиона 295.000 денар. Во водоснабдување, 3 милиона 999 денар. Одведување и прочитување на опадни води, 40 милиони денар. Освен што правел Минов пред карбинчани, кажа и што има намера да прави во иднина. Реконструкција на главната улица во село Таринци, во должина од 710 метри. Локален пат село Долно Трогевци и село Горно Трогевци. Локален пат село Радање и село Оджари. Локален пат село Црвулево и село Руљак. Мост на Којзачка река на локалниот пат село Радање, врска со регионалниот пат Р-601 и кај археолошкиот локалитет Баргал. Мост на Кучичка река во селото Кучица. Реконструкција на улица во село Крупшти. Реконструкција на пристапна улица во село Карвинци со мост на Којзачка река. Во областа на туризмот, пешачка патека со поставување на урбана опрема до водопадите во кањонот од Камник, место викано Студена вода. Вкупно, за идни проекти кои го носат епитетот капитални, Општина Карвинци планира да инвестира 138 милиони денари.